Немаме ништо поважно од здравието, па затоа за него треба да се грижат најдобрите. А кога на медицинското знаење ќе се додаде искуството, резултатот е многу задоволни пациенти. Во случајот на ординацијата доктор Златко Стојменов, тоа се илјадници извршени прегледи и излекувани пациенти за период од 20 години. Нашата ординација постои од 6 декември 1995 година. Прва приватна интернистичка ординација во градот Штип. Ние имаме во моментот со 18 вработени, некаде околу 600-700 илјади прегледи и услуги прегледи годишно. Дневно низ ординацијата на доктор Стојменов минуваат повеќе од 50 до 70 пациенти. Работиме со популација која што е оптоварена со болести, која што е загрижена за своето здравје, која што бара посебно внимание, бара успех, значи во својата работа бара да има напредок, така да се трудиме најновите достигнувања да ги научиме, да ги пренесеме. Ординацијата доктор Стојменов почна како интернистичка амбуланта, а сега е мал поликлинички центар со врвна услуга и услови. Три општи амбуланти, лабораторија и специјалистичката интернистичка ординација. Како соработници во поликлиниката се аптеката, апотеката, гинеколошката ординација доктор Мицков, Продент замната амбуланта и секако Виталмет кинезитерапијата која исто така учествува во работата во нашиот објект. Сето ова во служба и функција на пациентите. Не задоволен, него презадоволен. Ја откако е отворено тука сум ја. Не сум мене во матичен лекар. И многу сум задоволен од доктор Златков и од неговите. Задоволен сум доктор Златков. Тука идеме се, што е потребно, што имам болести, тука сме. Најзаслужни за тоа се 18 вработени кои веќе 20 години се дел од тимот на доктор Стојменов. Имаме добри услови за работа, добра комуникација помеѓу колегите, добра организација, координација помеѓу пациентите, што ни една од најголемите задачи, наша цел да бидат задоволни, да бидеме професионални. Имаме инвестиција во нова апаратура, значи во нова технологија, нормално благодарение на која резултатите кои што ги издаваме, значи се доста прецизни, доста брзи, а се разбира со тоа и пациентите би биле задоволни. Денес доктор Стојменов слави 20 годишен јубилеј, па вратите на ординацијата, освен за пациентите, ги отвори за гости. Ние бевме во лабораторија, погледнавме како се зема крв и сега сме овде на лентата за да го испробаме нашето срце. Денеска докторите во ова институција према нас се однесува многу мило не почитува, ни раскажува. Во исто време, флаери со едукативна содржина се делеа на неколку локации во градот. Овие флаери се превентивни со цел да се подигне свеста на населението за одржување на нивните здравствени навики. Многу убаво, знаеш што за нас трета доба, се може да си прочитеш, да видиш, да се упатиш у некои работи што се потребни за нас. Прославата на јубилејот, ординацијата доктор Стојменов ќе заокружи со бесплатни прегледи, што ќе се спроведат од 9 до 13 часот во кафе Вами на градскиот плаштад.